Граѓани на Македонија, добро вечер. Господине претседателе на Републиката, господине претседателе на парламентот, господа и дами министри, екселенции, дами и господа, браќа и сестри. Вечерва на ден Петровден, Охрид е одново центар на светот. И тоа не е обична флоскула. Центар на светот е зашто тука во Охрид се напластени серија цивилизации. А да се биде граѓанин на Македонија, тоа пред се и над се значи културен чин. Според моите сметки, ние имаме повеќе од 2500 години тренинг во мултикултуралност. Жителите на Македонија биле жители на една огромна империја, мултинационална, империјата на Александар. Потоа биле жители на Римската империја, огромна мултикултурална империја. Потоа биле жители на големата Византија, исто така мултикултурална империја. Па потоа на Самуиловото царство, на Душановото царство и на Османското царство, кои исто така биле пар екселанс мултикултурни општества и држави. Ете, оттука иде нашата свест за соживот, од таа историска импрегнираност од 2500 години со која се гордеам.